и се насмејала среќата на конкурсот за вработување за лица со инвалидитет на Министерството за труд и социјална политика, но година и пол чека да биде повикана на работа. Татјана Руйковска Стојановска од Гевгелиско Мираци, лице со оштетен вид, за работа била распоредена во здравен дом Гевгелија, но таму ја известиле дека немаат потреба од нов кадар. Октомври-ноември од здравје дом Гевгелија, таму Министерството за труд и социјална политика ме препорачало и од таму, значи, ме одбиваат. Причината не ја знам, значи, они викаат дека е демек нема место, али се јавува многу пати во Министерството за социјална политика, како госпогицата Рената. Ми вика, значи, се менјаваат закони, па дека чека, бараат институција, па почекај. Татјана не може да се помири со судбината. Сака да работи да придонесе за скромниот семеен буџет, бидејќи две нејзини деца исто така имаат проблеми со видот и се потребни пари за лекување и терапија. Пошто сум избрана, ја би сакала, значи, да влезам, пошто сепак ситуацијата ми е тешка. Јас имам и кај сум јас инвалид, значи имам и две инвалид деца кои што, значи, за нив, значи, терапијата е, значи, сепак се скупи. Слабовидни се и немаат шареница. Слабовидни се. Значи, али сепак, значи, терапијата се скупи и кај нив. О здравен дом Гевгелија потврдија дека требало да ја вработат Руйковска Стојановска, но ја одбиле, оти со нејзиниот хендикеп не можела да одговори на задачите на слободните работни места. Во 2013-та владата објави конкурс за вработување на 300 лица со инвалидитет. Освен Гевгеличанката, на работа не се повикани, ниту вработени и други стотина инвалидизирани лица од земјава и покрај ветувањата од Министерството за труд и социјална политика.